Денеска сме во архивот, има работна акција, продолжува со чистење на водата за да не се загрозат документите, но тука сме за да поразговараме што содржи архивот. И пред нас има навистина документи, значајни работи кои би требало да бидат регистрирани и јавноста да биде запознаена што се има во архивот. Директоре, ова се само дел од документите кои се вака поважни за историјата на Македонија. Кој е најстариот документ кој го има архивот? Ете, најстариот документ овде го снимаше вашиот снимател. Тоа е најстариот документ Евангелието на апостол Лука, кој што потекнува во 12 век. И тоа е најдено? Тоа е најдено во семејството Робеви. Охридско. Да, Охридско семејство, кое што било трговско семејство на времето и имало познато трговско семејство и кое што имало контакти со клеркот, султанот, и со економските центри во светот. Кога рековте за султанот, имаше тука и овие фермани кои, ако може да ги видиме? Имаме повеќе наредби известувања од султанот. Ова е од ферман. Со подпис од султанот. Ова од кој султан, се знае кој време? Да, откриена е содржината. Обично се даваат вакви фермани за назначување турски великодостојници, за градење на верски објекти. Претежно христијаните биле заинтересирани за цркви, со тоа што се дозволува изградба на црква, прибирање на средства. Султанот го потпишува тоа? Апсолутно, меѓутоа овие фермани се специфични за ова тво, се разликуваат. Ова се вели тугра напред, обично. Ова е тугра. Да, туграта. Царски знак, секој султан има различен, естетски се разликуваат од она што го има во Турција, да речеме. Не ќе можам напамет, тие се објавени, имаат броеви, обработени се. Рековте, има еден ферман кој го спомна пред малку директорот, Робеви, семејството и Евангелието, за Робеви еден ферман. Има ферман за Робеви, како значајно трговско семејство му излегле во пресрет на султанот. Се спомнува давање на 40 товари злато, кога империјата Робеви им дале, кога империјата била во криза, затоа добиле дозвола од султанот да тргуваат дури со Индија, да увезуваат специфични производи, кои новатво не може од друг да ги увезува. Тие секако контингенти што преку Цариград и така натаму на Балканот. Битни се од овој период сиджилите на Битолскиот кадија. Сиджилите од 1607. Ова се архива од судот, што има во судовите. Од 1607. Од 1607 до 1912 секој ден што се случува во судот. Се јавува секоја судска постапка, предмет судски. Или поднесување, гледање на пресуди и така натаму. Интересно е што само во Македонија, значи, во нашиот државен архив е задржан континуитет. Од 1607 до 1912. Во континуитет. Секој ден е евидентиран. Дали е празник, ова е како дежурен. Некој спомна македонска крвана садба е како настан регистриран. Како настан. Обвинителот тогаш ја третира, предпоставувам. Тогаш ја третирал, додека била на суд и после завршува, знаеме како завршува сето тоа. Турците имаат многу вакви огромен број на сиџили, но имаат празнини. Значи, тие пола Европа ја владееле, сегде се работеле судовите. Ова било она што се вика судска пракса, па се повикува... Абсолютно. Да. И тие се препишувани од калиографи, со убав ракопис. А ова што се шкрталиците вака? Не, тоа е арабица. Тоа е така. А така е. А ова и ова... Исто и тоа. Да. Тука имаме континуитет, значи... Впечаток ми направи, имате една колекција на писма од Гоце Делчев. Ова се неговите писма. На Гоце Делчев. Кој е вака позначено писмо од него, ако кој би... Не можеме да двоиме писмото на Гоце Делчев, секој си има свој. Читав за нарачка на Ками, друго од Обратот, ама има и до Влахов, односно за Влахов, едно писмо на кој укажува, ако не се лажам, на подвоеноста партиска како проблем по државата. Дел се и шифрирани писма.
Ова се едно шифрирано Да. Посебно си имаат тајнопис, за да може евентуално да... А до кого е упатено? Ова е шифрирано? Да. До кого е упатено? Мислам дека беше до Никола Малешевски, али пишува. Да. До... Само момент да го примил. Никола Зографов. Еден од него... Писмото? Е на бугарски пишувани. Да. Во кој го известува дека писмото го примил на време при праќањето на Пушки низ Паванечкиот и Дупнишкиот канал. Значи за... И тоа е шифрирано? Да. Спомнавте писмо во кое Гоце зборува за Влахов? Кое беше тоа? Не, за Влахов има писмо во кое се спомиња социјалистот Васил Главинов се работи за, ми се чини, Газепов, член на организацијата, врши кражба на 100.000 златни лева во злато и парите долго време ги нема. Гоце бара информација кај се парите, добива одговор дека биле закопани покрај река, дошла водата и ги однела, па Гоце коментира, значи, ако дојдам ќе му односам главата на социјалистот, нека ги дае парите, тие треба за пари се за оружје, не за друга работа. Ова е кога спремаат восстание. Да, тие се од 1892. Ова е книга? Апокрифен. Кој век? Тие се 16 и 17 век. Тие се црковни книги. Ајде ли во библиотеки приватни? Манастири. Од манастири собирани се, од приватни лични фондови. И ги имаме негде околу 250 вакви книги раритетни, кои што ние сега почнуваме да ги скенираме и да ги дигитализираме и да ги објавуваме. Ви благодарам, вака и чувајте ова идентитетот, бидејќи сега актуелно за идентитетот и за... Наша обврска, јас и предходно дадов изјава дека јас и моите вработени нема да дозволиме да се уништи ни едно парче хартија. Ви благодарам, директор, ви благодарам на сите за соработката. За време на поседата на архивот соработените од враководители до чувари грижливо црпеа кофи и вода за да го спасуваат депото. Меѓу другото забележав и една ваква ситуација. Овде опасност има инсталација студиото да се... Да. Затоа не е ова што протекува од зидот, туку и евентуално сега постои опасност од пожар. А пожарот може да се прошири на цел објект. И за 10 минути да немаме ништо од нашата историја. А во архивите стандард е да нема инсталации вода... Дали е најсовремен или стар архив, исклучиво е дури забрането да поминува водоводни цевки, канализацијски цевки или било каква друга инсталација во депоат. Бидејќи може да се предизвика катастрофа национално со оглед на вредноста на документите. Непроценлива.